Финишира изградбата на Музејот на вкусови во Кавадарци, а се започна со негово средување и внесување на експонатите, кои ќе го претставуваат минатото и традицијата на Кавадарци и населените места од општината. Ова е прв музеј од ваков вид во Република Македонија, значи музеј на традиционална тиквешка храна и вкусови. Се работи, нели, во соработка со општината Воден од соседна Грција, земја членка на Европската унија, во рамките на проектот Кајмак, Кајмакчалан. Станува збор за голем број предмети, негде на околу 500. Значи, предмети уште од времето на праисторијата, односно од времето на неолитот, тоа се 5 до 7 илјади години пред нашата ера, тоа се камени ножиња, секири, почнувајќи понатаму предмети од времето на античкиот период, меѓу кои има голем број на питоси, авани за мелење, нели, на храна, понатаму голем број рачници, предмети од областа на етнологијата, тоа се исто така голем број предмети кои што се употребуваат во секојдневниот живот, нели? И на крајот ќе имаме еден посебен оддел за она што е препознатливо Кавадарци, не само во рамките на Македонија, него и пошироко, а тоа е лозарството. Значи, сите оние предмети кои што ги поседува музејот, а и дел од предмети кои што ги позајмивме од соодветни институции и приватни колекционери, а се однесуваат за преработката на виното, грозјето и така натаму. Куќата на вкусовите и мирисот е инвестиција од прекуграничната соработка меѓу Македонија и Грција во рамки на ИПА програмата на Европската унија. Партнер на општина Кавадарци во овој проект, гастрономските патишта на Кајмакчалан Кајмак, вреден 70.000 евра, е грчката општина Воден или Едеса. На оваа акција гледам само како дела за Кавадарци. Ние почнавме со кампањата, нашата кампања се дела и реков дека секој ден ќе покажуваме нешто што е наше дело. А новиот музеј и ова што денес го прави Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ е дело токму на нашата партија. Правиме нов музеј за старите работи на Кавадарци, а за да олеснеме, еве, за да олесне работата на работниците во музејот, бидејќи нивниот број е многу мал, еве, Унијата на млади сили се става во функција на музејот, за да се преместат одредени експонати, да се наредат одредени експонати и што е можно побргу да го ставиме во функција новиот музеј. Тоа е уште едно дело за Кавадарци и за Кавадарчани. Ние така работиме. За внесувањето на експонатите во новиот музеј се погрижија младите од Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ од Кавадарци. Унијата на млади сили многу пати досега има покажано дека се грижи за културното наследство на нашиот град, на Република Македонија. Така и денес сакаме, по иницијатива на директорот на локалниот музеј, сакаме како Унија на млади сили да учествуваме и во новиот проект Гастрономски патишта Кајмакчалан. Тоа е проект на општина Кавадарци од погранична соработка и тоа е новиот музеј, новиот лик на општина Кавадарци. Ние како Унија на млади сили учествуваме во пренесувањето на експонатите од стариот музеј во новиот музеј и мислам дека уште еднаш покажуваме дека Унија на млади сили се грижи за културното наследство на општина Кавадарци.